Охрид деновиве ќе дише во духот на културата и традицијата. Започнува 64-тиот Балкански фестивал на народни песни и игри. Јавното претпријатие Билјанин извори ги информира корисниците дека треба да ги обноват картичките за транзит на паркинзите со рампи. Едукативно-координативен собир за планинско спасување се одржа во Националниот парк Галичица. Во фокус усогласување на стандардите со препораките на Меѓународната комисија за алпско спасување. Културолошката иницијатива 5 до 12 го започнува своето седмо издание со настанот Викенд на слобода и урбана култура во Охрид. Времето утре сончево со температура во интервалот 16 до 32 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.